Добро вечер во најновото издание на Cybershift, да ги проследиме содржините кои ги подготвивме за денес. Razer развива специализиран смартфон за геймери. Брендот Razer, кој досега лансираше неколку ултра атрактивни гейминг табели, развива прв смартфон специализиран за геймери со одличен графички процесор и достапност до сите модерни 3D мобилни игри. Повеќе детали за проектот на Razer очекуваме кон крајот на годината. Microsoft развива нов систем кој ќе го чувствува прстот уште пред да го допрете дисплејот. Гигантот од Redmond буквално почна неделно да представува нови технологии, благодарение на Microsoft Research одделот, кој е особено активен во последно време. Нивното најново откритие веќе го имаме видено во неколку различни форми до сега, како например Air View и Air Gesture кај смартфоните на Samsung, но според она што тука можеме да го видиме, овој систем ќе биде многу пософистициран. Идејата зад Pri Touch е да го препознае прстот уште пред тој да го допре дисплејот. Поточно, според Ben Hickley од Microsoft, овој систем ќе ги користи вашите прсти како прозорец до вашиот ум, односно ќе може да предвиди што сакате да направите. Секако, прво што ќе се помисли е дека ќе можете да гледате слайдови од фотографии само со поминување на прстот над дисплејот, односно да скролате по веб страни на истиот начин, но ова решение нуди многу повеќе. Например, поради неговата прецизност, Pri Touch Sensing може да се користи за прецизно селектирање на икони, како например оние во Downloads, со цел да се отвори мени со различни можности, како Copy, Paste и Delete. Изведбата е слична на 3D Touch кај Apple iPhone, но наместо посилно притискање, корисникот треба само да го задржи прстот на дисплејот на саканата локација. Интелигентниот систем е покажано и како се користи за паметно криење, односно покажување на контролите во видеоплеерот. Со поминување на прстот преку дисплејот, контролите автоматски се појавуваат, нешто слично како кога ќе го мрднете маусот на вашиот компјутер. Системот може да препознае кога корисникот го држи телефонот со две раце и да прикаже дел од контролите на секој прст засебно. Овој Pri Touch Sensing делува навистина интересно и може да го смени начинот на кој ги користиме нашите смартфони и таблети. Но како и многу проекти на Microsoft Research, досега може и да не го дочека светлото на денот. Сепак Microsoft веќе во минатото најави сличен систем со неуспешниот смартфон проект McLaren, па нема да биде чудно доколку тоа се случи во некој од идните Windows 10 мобайл уреди. Представена е нова енергетски ефикасна ветерна турбина без лопатки. Компанијата Tunis Safe Energy изгради ветротурбина без лопатки, која е многу поефикасна од традиционалните концепти. При тоа, компанијата тврди дека турбината произведува двојно повеќе енергија со значително пониски трошоци. Новата турбина е наречена Spehonian, а е конструирана така што еден диск е поставен на столбот како јарбол и има задача да ја собира кинетичката енергија од ветерот и да ја конвертира. Познато е дека сегашните турбини можат да искористат максимум 59% од енергијата на ветерот, а туниската компанија тврди дека новата турбина е во состојба да ползува дури 80% од енергијата. Иако е скоро основана компанијата Safe Energy, за ова свое решение доби наградата за иновација, а во редот на незините финансиери се вбројува и Microsoft. Се чини дека ова решение би можело да има примена во земјите во развој за инсталации со мала моќност, односно обезбедување на електрична енергија за местата кои не се поврзани со електричната мрежа. Наскоро ќе може да заработувате огромни пари од Facebook. Анкета на корисници направена изминатата недела покажува дека има голем број на начини на кои корисниците би можеле да заработат пари или да промовираат кауза, како например тегла за бакшиш, брендирана содржина и земање процент од рекламите кои Facebook ги заработува од објавите. Во анкетата корисниците требало да одговорат и дали сметаат дека треба да има call to action копче, односно начин на кој корисниците би можеле директно да донираат пари преку Facebook, како и пазар на спонзори, каде корисниците може да се поврзат со рекламни агенции. Не е јасно дали Facebook планира овие можности да бидат достапни за сите корисници или пак цели само кон верифицираните профили. Компанијата моментално не им нуди на индивидуалните корисници начин на кој би можеле да заработуваат преку објави на мрежата. Се уште е многу рано, но посветени сме на создавање на одржливи долгорочни модели на монетаризација за нашите партнери и го слушаме фидбекот, изјавила портпаролката од Facebook.
Астрономите открија првата комета без опаш, чиј состав може да помогне во решавањето на долготрајните прашања во врска со формирањето и еволуцијата на сончевиот систем, според едно истражување објавено во списанието Science Advances. Така наречената комета Манкс, именувана по раса на мачки без опаши, е составена од карпести материи што вообичаено се наоѓаат во близина на Земјата. Повеќето комети се составени од мраз и други замрзнати соединенија и биле формирани во студените далечни делови на сончевиот систем. Истражувачите веруваат дека новооткриената комета била формирана во истата област како и Земјата, а потоа збришала кон периферијата на сончевиот систем со помош на гравитацијата, додека планетите се туркале во борба за позиции. Научниците што учествуваат во откритието сега сакаат да дознаат колку комети како Манкс постојат, што би можело да помогне да се реши дебатата околу тоа како и кога сончевиот систем се наместил во својата сегашна конфигурација. Во зависност од тоа колку ќе најдеме, ќе се знае дали джиновските планети танцувале низ сончевиот систем кога биле млади или пак тивко пораснале без многу движење, вели во соопштението коавторот на научниот труд Оливие Енот, астроном во Европската јужна обсерваторија во Германија. Новата комета, позната како C2014 C3, била откриена во 2014 година со системот за панорамско надгледување и брза реакција или Pan-STARRS. Оваа мрежа од телескопи го пребарува ноќното небо во потрага по динамични комети, астероиди и други небесни тела. Обично кометите што доаѓаат од истиот регион како Манкс имаат светли опаши, додека му приоѓаат на сонцето како резултат на мразот што испарува од нивните тела и сјае како одраз на сончевата светлина. Но C2014 S3 била темна и речиси без опаш кога била забележена од прилика 2 пати подалеку од сонцето во споредба со Земјата. Подоцнежните анализи покажале дека наместо мразот што обично се наоѓа на кометите, кометата Манкс содржи материи слични на карпистите астероиди што се наоѓаат во појас помеѓу Марс и Јупитер. А C2014 S3 се појави безпрекорна, што е показател дека долго време била длабоко замрзната во сончевиот систем, вели главната авторка Карен Мич, астрономка од Универзитетот на Хаваите. Откривањето на други комети Манкс може да им помогне на научниците да ги преработат компјутерските модели што ги користат за симулирање на формирањето на сончевиот систем, вели Мич. Лиан Ли лансира моторизирана маса, која е воедно и кукиште за компјутер. Еден од најпознатите производители на квалитетни и премиум кукишта за компјутери, Лиан Ли, ја лансира втората генерација на кукиштето која е всушност замена за вашата компјутерска маса. Идејата делува едноставно, но е вистински сон за сите геймери и влюбеници во моќните машини, на кои ме преку глава од мноштвото кабли и големи кукишта кои зафаќаат многу од просторот на масата. Новата маса на Лиан Ли има прилично големи димензии и благодарение на тоа, во неа може да се стават исклучително моќни компоненти, како на пример до 8 големи графички, како и во едно ладење. Сето ова е покриено со стакло, што значи дека секогаш ќе имате директен видик кон компонентите, кои ако се од повисоките класи изгледаат и прилично футуристички. Вториот адот на оваа маса е што може електрично да се подесува по висина и тоа од 67,5 до 116 см. Ова е од особена важност за удобност при работењето на компјутерот, особено за оние со многу висока или многу ниска градба. Едноставно, со оваа маса секој ќе најде идеалната позиција. Во споредба со стариот модел, новиот DK04 има и засек во предниот долен дел, па сега има и многу повеќе простор за нозете, што дополнително ја подобрува удобноста и комфорот. Она што ќе спречи многу идни купувачи секако е цената, која во Велика Британија ќе чини енормни 1270 фунти, и тоа без натрешните компоненти секако. Велосипед со 4 гигабајти RAM и ласери. Лееко е една од младите кинески компании во подем која се стреми за пробив на светскиот пазар, а еден од нивните најзабавни производи е новиот велосипед. Производот кој е подеднакво планински велосипед и смартфон работи на Android, а има 4-инчен екран на рачките за управување.
Во него има процесор со 4 јадра и 4 гигабајти RAM, но и сензор која мери работата на срцето, вградени звучници и камера. Велосипедот, именуван како Лесајврак, има вградени ласери во него кои цртуваат црвени линии околу него за да им покажат на возачите на автомобилите колку е безбедната дистанца од велосипедот. Целиот велосипед е многу технолошки напреднат, а има и интегриран аларм и смартфон апликација која овозможува преземање на сите податоци на возењето. Велосипедот Лееко Лесајврак не е концепт, туку веќе е пуштен во продажба, а цената се движи од $800 па се до $6,000 за верзијата од карбон. Најавите од кинеската компанија е дека во иднина сакаат да го промовираат својот модел и во САД и во Европа. Microsoft тестатура за пишување само со палецот. Секој што користи смартфон знае дека пишувањето порака со една рака е речиси невозможно. Microsoft сега има решение за да го промени тоа, а станува збор за новата апликација WordFlow, која се појави на iOS. Апликацијата овозможува замена на стандардната тестатура за iPhone, како и пишување само со еден палец. Закривениот дизајн го намалува просторот меѓу рабовите на тестатурата и на тој начин овозможува полесен пристап до буквите на крајот од тестатурата. Сепак, решението не е без мани, па така буквите се малку помали од вообичаено, што ја зголемува можноста за грешка. Покрај тоа, закривената тестатура зазема повеќе вертикален простор од традиционалните тестатури за iPhone и на тој начин се намалува просторот за прикажување на пораките. Solar Impulse е се поблиску кон крајната цел, заврши 9-та етапа од историскиот лет. Леталото на соларен погон Solar Impulse 2 ја заврши 3-дневната етапа на лет од Хавајските острови преку Пацификот и слета на аеродромот Мофет во Силиконската долина. Етапата од Хаваите до Калифорнија беше 9-та етапа од вкупно 12 планирани на историскиот пат околу светот, за кое што време леталото прелета патот 4200 км за 62 часа и 29 минути. Последната етапа од летот воедно беше и најризично досега поради недостатокот на потенцијална локација за слетување при евентуален итен случај. Во еден момент за време на ноќта го гледав блесокот на месечината во океанот и размислував: комплетно сум сам во овој мал кокпит и се чувствувам целосно безбедно, изјави пилотот Бертранд Пикард после слетувањето на кое што присуствуваше и шефот на Google, Сергеј Брин, кој внимателно го следеше слетувањето на Solar Impulse. Solar Impulse досега во вкупно 9 етапи го прелета Оман, Јемен, Мјанмар, Кина и Јапонија. За потоа во лет долг 8924 км од Нагоја, Јапонија до Хаваите во април, после 5 дена и 5 ноќи летање, да го собори рекордот на најдолгото самостојно летање некогаш. Пилотот Андре Боршберг успеа да го заврши летот за точно 4 дена, 21 час и 52 минути, 2 часа порано од планираното. Сепак, тој подвиг резултираше со прегорување на батериите и сето тоа го сопре проектот на 8 месеци, колку што беа потребни за поправки и собирање на 20 милиони евра, потребни за продолжување на проектот. Следната етапа е лет до Њу Јорк, а во план е екипата таму да стигне до почетокот на јуни, со цел да започнат подготовките за уште една голема етапа, која што ќе минува над Атлантикот, се до крајната цел Абу Даби, од каде што започна патувањето. Solar Impulse 2 е летало кое што лета на соларен погон. На патувањето околу светот тргна минатата година, совладувајќи првата етапа од Абу Даби до градот Мускат во Оман, долга 722 км, за која што беа потребни 13 часа и 1 минута. Со леталото наизменично управуваат двајца пилоти, швајцарците Андре Боршберг и Бертранд Пикард. Целта е да се докаже дека со помош на обновливата енергија може да се прилета целиот свет. Solar Impulse 2 има 4 вградени електрични мотори и се напојува исклучиво од соларни панели сместени на крилјата. Во пилотската кабина може да биде сместен само еден пилот. Распонот на крилјата изнесува 72 метри, тежи 2,3 тони и има точно 17.248 соларни келии. Леталото има вграден автопилот, кој му овозможува на пилотите да дремнат најмногу 20 минути за време на повеќе дневни летови. Ова беше све во ова издание на Cybershift. Се гледаме со нови информации за технологијата за 7 дена. Довидување.